Но сакам да ги соголам конечно лагите и манипулациите на кои се дрзнуваат дури овие кои се оптоварени со обвинителни акти, пресуди и лоши однесувања во минатото. И воопшто не ми е битно дали некој ова ќе го разбере како учителски манири, бидејќи намерата е многу попладовална. Во овие листови кои што ги имам тука, како прилози, е владењето во 2013, 14, 15, 16, 17, повторно, повеќе од 4 години, по последен само мандат, најде други политики, и 2018, 19, 12 и два месеци од 2021 на политики предходени од мене. До овој момент оваа локална самоуправа има исплатени 503 милиони 810 877 денари. Заклучно со последната исплата пред овој ден во кој говорам, за реконструкција, изградба, канализација, водоводи, ловози и други објекти. Но на ова во овој момент би сакала да ја додадам и сумата, значи на овие над 503 милиони денари, од 29 милиони 982 574 денари, кој што ги исплатив јас како градоначалничка при реализација на буџет, кој што го раководам, на предходно изведувани работи, но не исплатени по така поставени договори кои што ги затекнав. Во овие суми, во оваа сума која што ја кажав на 503 милиони, не влегуваат сумите на веќе сработени улици, кои што се во тек, во дел од фази се изведени, но во дел фактурите не се стигнати, но како градежни ситуации се изведени, не се влезени новите фактури од стадионот, кои што се посумашни, и други доспевања, од кои што некои стигнуваат може би денес, некои утре, со кои стигаме до и за кои средствата во буџетот се реални, дефинирани, постоечки, спечалени, обезбедени, бидејќи ги плаќаме тековно точно како што доспеваат, и нам не се случува да плаќаме повисоки камати од главни, што беше пракса во минатото.